Председателот на владата вели дека остануваат на патот кон што побрзга интеграција кон Европската Унија. Но патот кон Брисел е поплочен со голем број на предизвици. Пред се, околу реализацијата на уставните измени и внесувањето на бугарите во преамбулата. Во овој издание Трилинг гостин университетскиот професор Ненад Маркович. Професор Маркович, ако во минатото важевме за држава и добивавме квалификации дека сме хибриден режим, заробена држава, дали сега сме држава која полека паѓа во изолација? Тие квалификации кои се добиваат, претежно се мисли на извештајот на Freedom House, Nations in Transit, и слични извештаи, како што се извештаите на Европската комисија, Бертелсман институтот и така натаму, многу тешко се менуваат и многу тешко се поправаат. Вие за да преминете од фаза на заробена држава, барем во хибриден режим или барем во некои тие повисоки квалификации, она што се нарекува флот демокраси или демократија со мани, треба многу време, за да расипете оценката треба буквално една година. Така да борбата за да добиеме подобра квалификација траеше многу долго и не успеавме повторно да излеземе од категоријата хибридни режими, затоа што и после неколку промени на власт се соочивме со системски аномалии кои не можеме да ги поправиме, кои евидентно не зависат од тоа дали левицата и десницата е на власт, туку се длабоко вкоренети во однесувањето, политичката култура, релациите на моќ и така натаму на самото општество. Тоа е во однос на првиот дел околу квалификациите и степенот на демократска созреаност на општеството. Во однос на вториот дел од прашањето, јас би рекол, се уште не. Мислам дека Европската Унија и генерално нашите западни партнери ќе имаат уште малку трпение со нас, барем до локалните избори, ако ништо повеќе, да видат дали ние навистина ќе останеме во овој ќорсо какво кој упаднавме, или ќе пробаме некако да ја придвижиме ситуацијата напред. Така да мислам дека сега е еден малце лимбо период во кој се уште не сме влезени во изолација, во кој не гледам дека кај политичката елита има некоја идеја како да се продолжи напред и како да се излезе од овој очигледен ќорсо какво кој паднавме, една смерна улица од која нема, од која има враќање само по ризик на лични политички кариери. Низ каква диоптрија не гледа Брисел кога на пример премиерот Мицковски вели дека за нас би било можеби добро решение одложено дејство на уставните, односно на уставните промени, ревидирање на францускиот предлог? Па не гледа. Во тоа е проблемот. Мислам дека апсолутно не ги регистрираат ваквите наши обиди да издействуваме. Ја не велам дека тие обиди се лоши, ниту дека се нелогични. Ако некоја поддржува идејата и смета дека е добра да на крајот на овој наш долг процес на евроинтеграција бидат направените измени, тоа сум јас. Апсолутно немам ништо против. Меѓутоа, кога луѓето од кои зависите и кои ги молите велат дека тоа нема да се случи и дека нема да добиете таа привилегија, дека тоа е зацртана помалку или повеќе работа, тогаш не ви останува ништо друго, туку да прифатите таа сурова реалност и да барате некаков поинаков пат кон остварување на оно што сакате да го остварите, без при тоа да се занесувате на некој начин дека ете тоа што сте го побарали некогаш ќе стане реалност. Мене ми е апсолутно, не го кажам ова со задоволство, немам обичај да бидам оно што се нарекува злурат, да се ситам на луѓето, напротив, апсолутно ми е криво што Европска Унија се оглуши за идејата, меѓутоа тоа е реалната околност во која се наоѓаме. Нема да прифатат промена и а еден друг аспект на тоа како не гледаат, уште од времето на Груевски потекнува, не гледаат како циклично авторитарна или циклично заробена држава. Што значи дека имаш периоди кога нели степенот на демократија ти се подобрува или се подкрева на некој начин, кај што демократските стандарди малку успеваат да се подкренат, за потоа повторно да се вратиме во некаква. Сега, веројатно, оно што е кај нив црвен аларм запалено, не е во однос на предлогот и како ќе се тера, туку како ќе бидат внатрешните прилики, а апропо оваа неможност да се секој пат кога сме удирале во дзид во меѓународната политика, внатрешната политичка ентропија ни се менувала на полошо. И тоа е оно што мене многу ме плаши. Тука ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски имаат огромна одговорност, се разбира и неговиот тим, да не дозволат да западнат во исто она во која западна Груевски, нели, после 2008, тоа е една малодушност кај што велиш, па добро, ако веќе не одиме во НАТО, тогаш беше за НАТО, нели, 2008 со јадранската група, тогаш барем внатре ќе ги зарубиме сите процеси и ќе ја тераме државата како некаква приватна прчија, условно кажано, која
потполно ќе заробиме медиумски, судски, од аспект безбедносен и секој друг. Мислам дека повторувањето на едно такво сценарио апсолутно нигде не води, ние тој филм го гледавме и доведе на крајот до една промена на власт од која многу се очекуваше, од која многу малку се доби. Така да не би сакал да верувам дека повторно сме 2008 и дека тие циклични сценарија ќе продолжат да не се повторуваат. Се надевам дека некако ќе успееме од тој магемса крут во кој се движиме 30 години малку да излеземе и да го разбиеме со некакво иновативно решение кое може би ќе подразбира национален консензус, широка влада, што год. На 100 дена влада Мицковски на отчетот вели: ако мислите дека треба да ги полираме чевлите на некој од политичарите и земите членки на Европската унија и дека тоа е начинот и вистинскиот пат, простете, но јас не сум добар соговорник. Нема никогаш да направиме ниту една отстапка која што ќе значи дополнително понижување и срам за македонските граѓани. Дали при една ваква позиција и став, сушност, се повеќе се одалечуваме од ЕУ? Па зошто му ги полираме чевлите на Орбан тогаш? Дали може премиерот да ми одговори? И тоа е дел од Европската унија, тоа е европски политичар, така? Еден од оние кои десницата на Балканот многу го сака затоа што ете води некаква политика на пркост, така? А тоа е последниот човек кој може било што да ви обезбеди во Европска унија или да ви биде било каков лобиста, каков било лобиста, со оглед на тоа дека полот и повеќе од полот премиерите и председателите на државите членки не они сакаат ни да се поздрават со него. Така да не разбирам аналогијата на полирањето на чевлите кога покажавме на крајно субмисивна политика кон една земја членка на Европската унија. Да, таа изиграва, Унгарија изиграва заедно со уште две-три држави, посебно од источниот блок, некаков enfant terrible во Европската унија, меѓутоа не мислам дека може било што нам да ни обезбеди ни на кој било начин да ни помогне. Кога сме кај разногласието, премиерот вели кога ќе се создадат услови, ќе преговараме со Софија за да постигнеме договор. Таравари изет меѓути велат дека постои можност за 6 месеци до крајот на годината да се спроведат уставните промени. Како гледате вие на овие дисонантни тонови? Мислам дека Влене е партија која си прави или движење или коалиција од партии која ќе си го направи ЕСП-от прилично јасно. Ако нивниот рейтинг почне да страда од предолгото одложување на внесувањето на бугарското малцинство или исполнувањето на обврските од преговарачката рамка, ако тоа трае предолго и ако нели се пролонгира и ако им се одрази на рейтингот, што во моментов бидејќи нема објавено нови рейтинзи, не знаеме како стои, посебно визави ДУИ, многу јасно дека притисокот ќе се зголема. Ова е дел од тој притисок. Ја не мислам дека е тоа реално и не мислам дека за 6 месеци нешто драматично ќе се случи. Јас не очекувам ништо да се случи барем до локалните избори. За прв пат мислам дека може би е тоа добро. Мора да се дехистеризира малку атмосферата. Да се смири атмосферата меѓу Софија и Скопје. Малку и да не се говори за прашањето. Нека легнат тоновите. Многу мои бугарски колеги се согласуваат со мене, овие кои се полиберални, кои се против ветото, кои да речеме се подемократски настроени, не се од оваа Каракачанов провиниенција и Слави Трифунов и таква екипа. И они сметаат дека во овој момент е добро да паднат тоновите, малце да се оладат главите и потоа да се разговара. И во таа смисла, ок, јас поддржувам. Нека има еден мал процес на хиатус, на смирување на страстите, после кој веројатно ќе можеме да влеземе малку потрезвено во дебата. Оно што не ни одговара и нема скоро да ни одговара, што во тука се согласувам во потполно со политичарите кои тоа го истакнуваат, ние нема да имаме стабилен партнер од другата страна. Политичките процеси во Бугарија ќе останат динамични, ќе останат нестабилни на долг рок и таму ќе имаме партнер кој ќе менува формата, кој ќе го менува својот хабитус, кој ќе менува својата јачина и така натаму. ГЕРБ ќе биде некаков носител, меѓутоа ќе биде многу зависен од другите помали партии и во таа смисла мораме да се навикнеме дека од другата страна имаме малку нестабилен партнер кој за кој немаме јасна визура какви му се односите на сила. Може би по повлекувањето на Радев, кој беше од најрадикалните антимакедонски играчи во изминатиот период, може би малку да се сменат работите. Неговиот рейтинг, иако ова му е втор мандат и нели ќе замине само од себе, неговиот рейтинг е прилично нарушен, барем кај на полиберална бугарска јавност, не само за македонското прашање, има тука други прашања кои го детерминираат и мислам дека по неговото заменување, ако дојде некој малку поразумен човек на негово место и малку човек кој ќе има можеби малку помек став кон македонското прашање, можеби тогаш да се создадат услови за малку поинаква атмосфера.
Следите дрин, гостин во емисијата, професор Ненад Маркович од Правниот факултет. Професоре, дали одвојувањето на Албанија од Северна Македонија на патот кон Брисел може да биде повод во потикнување на меѓуетнички тензии во државата? Во оваа фаза може би не. Пријатно не е. Крајот на светот исто така не е. Јас никогаш не гледам да внесувам непотребен патос, непотребна емоција во работи кои може рационално да се посматраат, а тоа се следниве работи. Прво, ворете да спиеме на тоа дека ние сме хармонизирани во голема мера со ЕУ и дека можеме брзо да ги стигнеме и Албанија, и Србија, и Црна Гора. Ако тоа се пролонгира и трае долго, тој аргумент се повеќе ќе паѓа во вода. Зборува преска за внатрешната политичка ентропија како се менува. Да не забравиме дека во владата на Груевски Дуи беше партнер во поголемиот дел од таа влада и дека тогаш се воспостави механизам на врзани садови во меѓуетничките односи, каде што на секое паѓање на рейтингот на некоја од партиите се правеа некакви меѓуетнички немири. Од што партиите кои беа на власти во некаков лост политички поставени, секогаш профитираа. Тој модел се покажа многу успешен кај нас. Нашата јавност е многу податна за таков тип на манипулација затоа што не ја препознава. И затоа што е страф од тоа дека ако не се приклучиш кон етничкиот мејнстрим на твоето етничко трло, ќе бидеш острахиран, ќе бидеш тргнат на страна. И затоа имаат потреба секогаш да партиципираат во ваков тип на zero sum game во кој нели ние се етнички се надаваме едни со други. Нема исклучувањето, односно овој декаплинг како тоа популарно се нарекува раздвојување на Македонија од Албанија да создаде меѓуетнички тензии веднаш, но ако се види дека се наоѓаме во ќорсокак, дека не знаеме како да излеземе од него, ако тоа почне да менува внатрешната политичка енергија во општеството, тогаш сигурно и меѓуетничките односи ќе страдаат. Каде оди оваа политика на постојано вперување на прстот дека некој друг ни е виновник? И што кога веќе ќе немаме виновници? Дај Боже да го доживееме денот кога ќе немаме виновници и кога во потполност ќе преземеме одговорност за нашите постапки. Јас не мислам, има две работи. Не мислам дека ние сме виновни за работите кои ни се случуваат ексклузивно. Во смисол, оно што десницата го нарекува, не поддржам никакви тези кои форсираат, оно што десницата го нарекува аутошовинизам. Ние не баравме да ни се случува со Грција, ние не баравме да ни се случува со Бугарија, меѓутоа позицијата на жртва е многу опасна позиција во која можете да се наоѓате. Позицијата на жртва е, можете било кој психолог да го поканите во индивидуални односи да ви каже, веројатно на колективно ниво тоа е уште полошо, е позиција од која мора брзо да излезете. Ако излезете со малку жртва и со многу стискање заби. Држењето на секоја политичка елита која ве држи во позиција на жртва, која ве држи во позиција на вие сте неправдени, вие за ништо не сте виновни, вие одзема и можност она што се нарекува agency во политичката наука да вие си ги решавате вашите проблеми на начин на кој да има одредена цена, ама ќе има и одредени резултати. Така да исто веќе видена политика на галење на електоратот и популусот по главата и велејки вие ништо не сте криви, вие сте жртви, вие сте да не можеме ние да попуштиме, ние сме за греот и така натаму, меѓутоа така создават една виктимизирана маса која апсолутно нема капацитет да се справи и зависи од тие политички елити и нема капацитет да се справи да излезе од собствената чаура. Така. А знаете како непријатните околности се кои ни се случуваат исто како да имате терминална болест или да имате болест која се заканува да стане терминална. Можете да седите и да викате дека е неправедно и неправедно е. Да се разбереме, неправедно е. Никој не сака да добие болест која е тешка, која е неизлечива, која е така. Нашите односи со соседите, ја стално повторувам, какви соседи имаме, непријатели не ни требаат. Ама можеме да седиме и да плачеме за тоа или да пробаме таа болест да излечиме или да контролираме или да менаџираме на некаков начин. Ако седиме зачурени, ако седиме дома, ако ја пикаме главата во песок како ној, болеста брзо ќе нас овлада. Тоа е тоа. Прилично едноставно функционираат работите во меѓународната политика, не се многу комплицирани. Има тука односи на сила и така натаму. Далеко од тоа дека ние баравме ова да ни се случи, далеко од тоа дека заслуживме да ни се случи. Меѓутоа кога веќе се случи, мораме да бараме решенија. Не мислам дека која било политичка елита која во тој момент била во опозиција ќе добиела некаква друга понуда од она што го доби СДСМ дур беше на власт. Иако сметам дека СДСМ можеше сепак да даде малку повеќе отпор, особено кога се работи за односите со Бугарија, за односите со Грција, тоа е веќе една сосема друга тема. И мислам дека францускиот предлог и беше крајот на нивното владење, они
што се нарекува типинг поинт или точка на пресврт, после која веќе немаше враќање, затоа што вие можете еден идентитетски спор да го решите памалци на своја штета, фамозниот член 6 од Преспанскиот договор, но не можете два. Не можете два. Тоа е веќе премногу ризично за која било држава или кое било општество. Е сега, иако се околностите такви какви што се, имаме две опции. Да плачеме во врска со тоа, да влечеме меѓународната заедница за ракав, да зборуваме колку сме неправдани и тоа се работи кои меѓународната заедница не интересираат и нашите партнери. Тоа не е тип на реторика кој луѓето сакаат да служат. Пробавме 10 години, таа работа не одеше. Не знам зашто луѓето мислат дека сега ќе не успее. Но добро, нека пробаат. Ние, еве, се однесуваме како да го имаме целото време на светот, па зошто да не пробаме втор пат со истата работа која еднаш не функционирала? Професоре, на крајот, која ќе биде цената Македонија што би ја платила, доколку на најавите дека ќе има нулта толеранција во битката против корупцијата и криминалот, ќе се реформира македонскиот правосуден систем, а се сведе на само замена на нивните со наши? Јас сум од оние луѓе кои, дружејки се многу со моите колеги правници, особено и кривичари, и конституционалисти, сите сваќам една работа дека идеите за темелна чистка во судство не се ништо друго до ова што и самиот го кажавте. Во принцип, прилика да ги замениш оние на кои не им веруваш и не ги контролираш, со оние на кои им веруваш и контролираш, односно една суптилна нова верзија на црните тефтерчиња на Јанкуловска. Не верувам во апсолутен ветинг, по албанското сценарио, не верувам во тие некои сценарија кои подразбираат некакво, јас би рекол, политичко чистилиште за правосудството, верувам во инкрементална промена и подобрување на човечкиот материјал преку Академија за суди и јавни обвинители, преку ние на правниот факултет малку повеќе да преземе одговорност за тоа каков тип на кадар создаваме. Меѓутоа и генералниот менување на генералниот интегритет на општеството, тој се менува преку поведението кој политичките елити ни го покажуваат. Ако вие сте понатаму корумпирани, ако и понатаму сте влада е непотизам, влада е кронизам на сите страни, ако и понатаму местите тендери, немајте да очекувате дека судиите нема да се прилагодат на таквата атмосфера или професорите или докторите или новинарите. Така да тоа е еден систем на врзани садови кој бара многу промени, а не една. Тој тип на лустрација, менување на состави на судски совет, мене не ми се допаѓа како работи судскиот совет. Сметам дека е многу проблематичен орган. Ама утре ако станам премиер, без амбиции тоа да бидам, не би им се мешал во работата затоа што тоа е посебна власт која треба да има свој еволутивен пат. И самите да се справат со своите проблеми. Во суштина, какво год законско решение да донесете, вие треба да го промените менталитетот, пресубмисивниот менталитет на судиите, кон извршната власт, да сватат дека они се посебна власт, да разберат дека се своји луѓе и да разберат дека дури се во некои аспекти и помокни од извршната власт. Извршната власт тоа кај нас никош нема да им го дозволи за жал. Исто се однесува и на обвинителите, се разбира. Длабоко контаминирано дел од општеството кое нема да го исчистиме со никаква радикална хирургија. Може само полека и инкрементално да се залекува до степен каде што може еден ден ќе си го врати рейтингот и достоинството кое судиите и јавните обвинители го заслужуваат. Тоа зависи само од нив. Не зависи од никакви лустрациони процеси кои можеби би се случиле во таа сфера. Благодарам. И благодарам и вам.